Очитувани со граѓани, како и до сега, ветуваме и понатаму. Нови инвестиции и нови работни места. Ветуваме проширување на капацитетите во Слободната економска зона ТИРС, проширување на капацитетите на Гентерм со нови 1000 работни места, каде што да напоменам, до сега работат 1300 вработени. Проширување на капацитетите на Акомплас и отворање на 200 нови работни места. Исто така, до изградба на започнатата фабрика која се гради и мултинационална компанија ВИК, која што треба да отвори 1000 до 1500 нови работни места. Или вкупните капацитети на отворање на работни места на Слободната економска зона ќе се зголемат на 3 до 3.500. Ќе продолжиме во преговори кои ги започнавме пред повеќе години со владата на ВМРО-ДПМН за влегување на нови странски мултинационални компании кои што треба да влезат токму во ова слободна економска зона и да отворат нови работни места. Ке се изврши доизградба на инфраструктурата на индустријската зона Прилеп 1, која ги ја гради ова локална самоуправа. Моментално, тука функционираат 12 погони, меѓутоа, во иднина планираме да со изградбата и на нови погони, да се прати сето тоа со инфраструктура, капацитетот на ова зона е 1000 до 1500 вработувања, моментално 500 вработени ја посетува токму ова зона во постојаните капацитети. Исто така, се продадени 5 парцели во индустријската зона Прилеп 2 или Сточен пазар во иднина, подготвени се за продажба уште 7 нови парцели или вкупно 12 парцели. Ова зона во иднина ќе овозможи 500 до 1000 нови вработувања, а локалната самоуправа во иднина ќе изгради комплетна инфраструктура. Со проширување на генералниот урбанистички план и изработка на нови детални урбанистички планови, ние подготвуваме и нови индустријски зони во близина на Црнбор, во големина некаде од околу 150 хектари, што значи сите овие локации во иднина ќе бидат понудени на домашни странски инвеститори со цел да се отвораат нови фабрики, да се отвораат нови работни места и да се развива локалната економија. Исто така, овозможување на проширување ќе има на домашните капацитети преку максимална соработка на локалната самоуправа со домашното стопанство, како што беше тоа и во минатиот период. Соработката со Економскиот социјален совет, со стопанските комори, бизнис секторот за најчите малите и средни предпријатија и невладиниот сектор ќе продолжи понатаму на уште повисоко ниво во интерес на решавање на проблемите на градот и овозможување подобри услови за живеење. Исто така, во иднина ќе отвориме и канцеларија за помош и поддршка при развивањето и отворањето на нови бизнис идеи. Тоа ќе биде комплетно проект на локалната самоуправа, а ќе овозможи многу млади луѓе својата бизнис идеја да ја развијат во реален бизнис, а со тоа да се самовработат, меѓутоа и да отворат нови работни места. Координација ќе има на образовниот систем, посебно на техничките и средни училишта од градот, со сите овие компании од домашното стопанство и овие нови компании кои влегуваат во градот, со цел да се профилираат кадри кои ќе одговараат на домашното стопанство. Со тоа, од една страна, ќе се зголеми сигурноста на учениците кои учат во тие средни училишта, дека во иднина ќе имат поголема можност и шанса за вработување, а од друга страна, фабриките, фирмите, стопанството во градот ќе има навистина квалитетни и стручни кадри кои ќе можат да одговорат на сите оние работни предизвици кои што ги нудат. Дополнителен мотив и влез за домашни и странски компании е секако започнатата изградба на магистралниот пат и гасоводот од владата на ВМРО-ДПМН во минатиот период, кој што ќе овозможи поголема конкурентност за привлекување на други домашни и странски инвестиции во градот Прилеп и во Пелагонискиот регион. Со новиот ГУП и новите детални планови, како постоењето и на ТИРС, Прилеп е една од најподготвените општини во Македонија за прием на инвеститори. Доколку во Прилеп за период од 12 години невработеноста се намали за цели 11.000 лица, во иниот период интенција на ова локална самоуправа ќе биде намалување на вработеноста за 7 до 10.000 вработување, значи отворање на нови 7 до 10.000 работни места. Почитувани сограѓани, гласајте за број 13. Гласајте за поголема перспектива, економски, јак и моќен Прилеп. Гласајте за нови инвестиции, за нови работни места.
За поддршка на новите бизниси, планирано е отворање на бизнис стартап центар со бизнис инкубатор, кој ќе биде сместен во простори кои ќе ги обезбеди самата општина. Ќе се обезбедат услови за сместување на најмалку 15 нови фирми. Поддршката на нови фирми, микро и мали предпријатија, ќе биде преку користење на простори за почетниот период од 3 години без паричен надоместок. Користење на опрема, заеднички простори, сали за состаноци, простор за организирање на настани. Советодавни услуги, менторство и маркетинг. Обуки за предприемачки вештини, менаџирање, изработка на бизнис планови и слично. Обуки за пристап до финансиски средства и ЕУ фондови, обуки за воведување на стандарди и друго. Стартап центарот и бизнис инкубаторот ќе се наоѓаат во простори кои што се наоѓаат до економското училиште, кои што ќе бидат комплетно реновирани со средства од страна на општината. Како услов за користење на услугите на овој центар ќе биде бројот на нови вработувања, а претежно ќе му биде дадена можност на младите лица. Буџетот изнесува 10 милиони денари за реконструкција и опремување на објекти и 2 милиони денари годишно за тековни трошоци.